Интервюа на Радио Илинден Мелбурн. Почитувани слушатели на Радио Илинден, денешен гостин во нашата емисија, всушност во нашата емисија посветена на интервјуа од Македонија, е една млада актерка, тоа е Марија Ѓорѓиевска, која што моментално работи во театарот за деца и младинци. Здраво Марија, јас ти благодарам што прифати интервју за Радио Илинден, бидејќи еве првпат ни гостува една млада актерка која работи со деца, која работи за децата, и ти посакувам добре дојде еве за почеток во нашата емисија на Радио Илинден. Благодарам, добро ве најдов и весели празници, да посакам еве на сите слушатели на ово радио. Вака, како прво јас да се представам за тие што не ме знаат, а верувам дека не ме ни знаат многу, бидејќи сум дипломирана 2009 година на НАТВИС, Академијата во Софија, Бугарија, одсекот Катедра актерство за куклен театар, што кај нас и го нема, нели, како катедра. И ја имав, ете, може би таа среќа да бидам веднаш активна кај нас во Македонија, во театарот за деца и младинци. Ја добив таа шанса, ете, да ме видат прв пат таму, и откако започнав 2009-та, уште со самото моје дипломирање, што би се рекло, започнав со, нели, проект таму, и еве до ден денешен јас веќе одскоро станав и негов член, нели, како вработена во тој театар, но пред тоа бев од сите во 2009-та до ден денешен во сите си проекти, во театарот, да, точно театарот. Во театарот сум, да, и сум пресрекна што имав таа шанса, значи, да работам таму во една таква институција каде што навистина се работи со голем ентузијазам, љубов, и има голема топлина и искреност. Значи, тоа сигурно го чувствуваат и гледачите, бидејќи тој театар е, можам да кажам, доста успешен. Значи, што би се рекло, јас сум била дете кога почнале. Точно не знам да кажам за годините, која година беше, нели, да не сгрешам, да. Меѓутоа ќе кажам, јас сум била дете кога веќе тој театар постоел, и ете, јас никогаш не сум ни помислила дека еден ден, ете, јас од да тој театар каде што сум гледала, да, па може јас да бидам еден дел од него во иднина. Да. Е така, кога се роди, би те прашал, желбата да бидеш актер, и како се чувствува сега кога ете таа желба ти се остварила? Па желбата, јас мислам дека, ова може ви не сум го зборувала, ама не знам, така ме родиле, изгледа со таква желба. Значи, тоа само било, нели, како ви кажат, секое дете има своји предиспозиции, нели, и уште малечка кога сум била, јас не сум знаела за себе. Секогаш кога ќе сум видела нешто, а умилен ми бил Чарли Чаплин, значи од детство, па до ден денешен јас најмногу го сакам и го обожавам. И тогаш сум го имитирала уште како детенце, како што сум гледала што правил тој, така и јас сум го имитирала, значи без да знам за себе дека ете еден ден, може би сето тоа ќе ме поведе кон, нели, баш таа област, актерството. Подоцна кога почнав во училиште да одам, учествував во тие драмски секции, нели, па се организиравме со децата, правевме шоуа, јас бев како организатор постојано. Тоа се оние малски игри кои да, што... Да, малски игри, точно така, значи имавме еден подрум со скали, можам да кажам дека тие скалите ни беа за гледачите на менети, а од кај подрумот внатре се облекувавме ние, нели, ги имитиравме сите некои познати пејачи, па глумци, па не знам кој, нели. Јас како мала памтам многу ги имитирав покојен Јонче Христовски, па не знам кои беа другиот пејачи и глумци, сега не се сеќавам. Меѓутоа, тоа да се природи, да се... Да, тие почетоци ми се може да кажам, ете, уште како дете, кога не сум знаела дека, е, јас ќе бидам глумица, значи, не сум го... Се уште не сум го кажувала тоа, јас тоа ќе бидам, меѓутоа тоа сум го правела. Значи, јас сум го правела, не сум го кажувала, па се додека, нели, после не дојде времето за академија, па, нели, така натака, и ете, многу, како што кажав, сум пресрекна што денеска е многу тешко, и знаеме дека ретко кој од кај нас ја има таа шанса, тоа што ќе го завршат и да го работат. Е, бидејќи јас завршив актерство со куклен театар кај нас, што го нема како, да, како на факултетот за драмски уметности како катедра, кај нас во театарот за деца и младинци, точно така, тие колегите сите мои работеле, нели, со кукли и знаат, благодарение на професорот Бонјо Лунгов, кој
како што кажав, доаѓал уште во 90-тите години, кога јас сум била дете, правел со нив, исти тие се многу добро обучени и дури некои имаат завршено, мислам, кај него нешто. Да не сгрешам, не знам кој како точно, меѓутоа, ете, кај нас е навистина тој театар, имаат можност дечињата, па и како што нели не е само за деца, и младенци, дури би рекла и возрасни, покрај внуците ќе дојдат и можат да погледнат представи и со кукли, и актерски. И така, што се игра сега во театарот за деца и младенци во Скопје, на кој представи нели ти настапуваш, и воедно колку е посетен театарот, значи колку родителите се ги носат децата да гледаат представи во живо, во театар практично. Значи морам да кажам дека театарот за деца и младеници е навистина многу посетен од страна на децата. Дали организирано од училиште, дали од нели со родителите, приватно, да, постојано се играат представи и еве да кажам само дека за оваа година беше прогласен еден од театрите кој е најмногу посетен, нели со најмногу одиграни представи, кој е супер, нели, добар успех. И доаѓаат постојано дечиња, дали еве кажав, дали од градинки, од школи, основно. Е сега морам да кажам дека децава сега може сваќа некој до 12 години најмногу да дојдат, после они сметаат дека се веќе нели големи. Меѓутоа ете сега во моментот како што гледам, нашиот директор гледа да ја разработи таа младинска сцена. Нели, па затоа направивме еден проект заеднички со со МНТ, Македонскиот народен театар Декамерон, која што е наменета баш за таа младинска сцена, односно за од тинејџерите па нели нагоре. И се надеваме нели ќе има уште такви некои проекти кои ќе бидат и на театарот и заеднички и други кои навистина супер функционира за сега. Кои представи беа актуелни изминатава година? Значи, сега? Па вака има представи кои се играат уште од многу одамна, како што реков. Постари представи, како што се Принцезата Зрното Грашок, како што се Снежана, Седумте Джуджиња од постарите представи, Волшебната флейта, Убавицата Дзверот, тие се од постарите представи кои, нели кажувам си, се се уште на репертуари. Сега да не утнам некоја, еве ке кажам од поновиве, доста актуелни се Алиса во Земјата на чудата, Рекламна бајка, Цветната улица. Нели, ти си во сите настапуваш и ти? Па да, еве можам да кажам како од 2009-та па навака кои што се представи правени како проекти, јас сум во сите до ден денешен вклучена. Да, еве Грдото Пајче излезе сега премиера, беше декември, 20 декември, така. Сега во моментот ја спремаме Пипи, така. И се надеваме дека наскоро, сигурно негде крајот февруари, како што кажа, или не знам, зависи нели како ќе оди целата организација, да излезе како премиера Пипи Долгиот Чорап. И така натаму, па се надеваме дека ќе имаме уште многу проекти каде што ќе работиме. Колку е важно еве децата да се носат во театар уште од мали? Зошто е битно во однос на нивниот раст и развој? Па сметам дека е убаво, значи пред се, нели кога се деца, ги читаат тие приказни, односно ги запознаваат во светот на бајките и приказните, меѓутоа друго е кога ќе ги донесат и ќе го видат тоа пред таа магија пред нивните очи, нели ќе си го представат. Меѓутоа исто така работиме некои книги кои подоцна и во училиште ги учат, како што реков Пипи Долгиот Чорап, не знам, Алиса сигурно ја читаат, да, сега. Како што кажа, тоа да го видат на точно на сцена, така, да. Имаат можност да го видат и на сцена. Од друга страна е убаво, нели, сепак да ги запознаат со театарската култура од мали нозе, за да знаат утре кога ќе ги однесат во театар, како треба да се однесуваат. Е сега морам да кажам дека има навистина и воспитани добри деца, но има и некои деца кои премногу изборуваат сега тоа, дали се должи на воспитанието од дома или во училиште, не знам. Но затоа сме тука, не да ги обучиме, да ги подготвиме точно за... така. А инако деца како деца супер реагираат, нели крајот од представата, аплаузот кој ќе го добиеш на крај, тоа е најубавото нешто, нели кога децата реагираат, се потопени во самата приказна, па нели за негативците како викаат, па за тие што се главните исто ликови, колку ги сакаат. Нели тие понекогаш се идентификуваат со некој од ликовите, па викаат, леле, јас сакам да бидам силен како него, или не знам, убава како неа, или пример. Навистина, како и да е, е многу убаво да се игра за детската публика, многу е искрена
и нема кај ни фили им се допаѓа или не. Искрени се, да, искрени така се, да, да. Вас јавноста ве познава и по неколку други проекти, како реклами, популярната детска емисија Петко, детското драмско студио каде учествувате, но и по македонските народни приказни каде што зедовте учество во неколку неколку приказни, во неколку епизоди. Какво искуство тоа е со овие проекти надвор, значи од театарската сцена? Па одлично искуство е, значи кога си сега вака кога ќе завршиш, дипломираш и сакаш да пробаш од сцена или која шанса ќе ти се даде да пробаш барем да знаеш нели кое е добро, кое е лошо искуство или како и да е. Ове како беше со македонските народни приказни, баш мислам дека нашите слушатели ги следат доста. Еве во кои села снимавте, неколку имиња на приказните да ни кажете, како беше искуството во однос на гардероба, на одјање локација и слично. Да, беше многу интересно. Значи јас почнав да снимам веднаш по дипломирањето 2009-та, тогаш ме поканија за една телевизија, приватна продукција. Точно, снимавме во село Бањани, Чучер, Сандево, така тие села, локациите, па не се менјаа толку многу, значи гледаат целосно да искористат, да речеме, земаат една куќа, стара, која е изнаемена, и во таа куќа, пример, целиот тој дел се снима сега од различни агли, дали да речеме имаат луѓе кои исто работат на сценографија и преуредуваат во таа куќа, ти мислиш дека се тоа кој знае колку соби, нели? И сето тоа до максимум да се исконсумира, кога ќе се заврши снимањето таму и видат дека не може, нели веќе, тогаш се бара друго место, друга локација, меѓутоа и надвор се снимаше, да. Можеше да речеме дека, не знам, треба некоја нива, не знам, некој дол, река, пример. Точно. Интересно беше сега во летен период приказките така изнаоблечен, не беше топло. Во зимен период. Селска носија, во народна. Селска носија, да, изнаоблечени, а тука снимаш, сонце пече. Но како и да е, беше убаво и сладко. Во зима па ладно, а ти треба да си по едно кошулче, пример. Зависи од улогата која играте. Да, да, како што и да е. Што е со детското драмско студио, еве таму учествувате? Така, таму учествувам Магдалена Ризова Черних, нашата добро позната глумица. Тоа е нејзино драмско студио, го води, а јас веќе со неја, откако дипломирав, исто така работам, соработувам, да, како етен нејзин асистент, помошник и можам да кажам дека на вистина јас веќе навикнав со тоа, мислам, ми стана толку пријатно да работам со децата. Веќе се осеќа нели таа енергија, тој флуид меѓу нив и меѓу мене, кога ќе се видиме дури надвор од детско драмско, е Марче, кај си, како другарчиња ми се сите, навистина. И убаво искуство е пред се, да кажам, бидејќи со деца тешко е да се работи, поготово во да ги организираш во организационниот дел. Нели има малечки, таму во детското студио има од веќе училиште кога ќе почнат, па до завршување на основното, некои од тука и продолжуваат на факултетот за драмски уметности, како што знам дека има и некои веќе запишани, кога сум била јас уште се помала, они доаѓале па се запишале. Меѓутоа еве имаме многу талентирани дечиња и на крајот од годината се игра представа каде што може нели да дојдат слободен влез да ги погледнат, добиваат дипломи. Инаку имавме и сега новогодишна една представа каде што учествуваа со актерите од МНТ. И мислам дека добро се снајдоа. Така, да, супер. Значи, ги вмрежувате помалите со повозрасните актери, де, за да им ја вродите таа љубов, нели, да им ја засадите така повеќе. Одговорноста на актерот, бидејќи малку некој рекоа, кога игравме представата, нели, кога ја играа, тоест, бидејќи јас не учествував во тоа, јас бев само нели како нивни учител, како да кажам, и помошник на маги. Некој вика, како може толку рано станувате да играте, бидејќи се играа една по друга две представи од Сабајле, па по три, по четири, после и по планне. Викаме, па не е лесно работата на актер. Така. Колку се цени културата и уметноста според вас во Македонија? Па јас сметам дека се цени, значи, мора да си ја цениме уметноста и културата кај нас, бидејќи ако сам не си ја цениш, никој, како вика, нема ни да те цени. Чисто тебе, да. Па иде во една нагорна линија, гледам дека се вложува доста, значи се издвојуваат средства, се надеваме да се снимаат уште, мислам дека тоа фали кај нас, пример, еве една забелешка која ми е, зошто пример да има постојано
Не дека не, и тука има синхронизација, нели, сепак актерите од кај нас се активирани во тоа, јас не сум во моментот во тие, но сметам дека би било убаво да се извојат средства да се направи една наша таква сапуница, би ги нарекла ја. Зборуваме за овие филмови седиски кои што се потекот Турција, Јалатинска Америка. Точно, зошто пример да земаме такви и да ги синхронизираме, јас мислам дури искрено дека повеќе ги знаат актериве од кои како се викаат, не знам, од овие турски сапуници и серии, отколку наши актери кои што е, нели, бидејќи тие се само гласови, а они ги знаат како изгледаат, наши актери врска немаат како изгледаат. И јас сметам дека треба навистина добра продукција да се најде, добро сценарио, здрава екипа и да се почне да се прави нешто такво и кај нас. Е, тоа е една добра порака, идеја, да, нели, до сите оние кои што се во овој бизнис. Да. Приказките се малку, приказките беа нешто дел, нели, убаво и тоа, меѓутоа треба нешто да се прави ново. И друго, да, ново. Што е што може да го очекуваме од вас во иднина како проект? Останувате на сите овие проекти во однос на театарот, театарот за деца, нели, детското драмско студио. Што ќе работи Марија во иднина, еве наредната 2013 година? Па значи вака, јас сум човек кој е секогаш расположен да работи. Пред се нормално ми е театарот, искрено. Еве ако ме прашаш и нели кое повеќе го сакам, дали телевизијата и театарот, јас ќе кажам дека си го сакам театарот најмногу од се. Значи енергијата во моментот кога играш и комуницираш ти, односно публиката која реагира на сето тоа, е многу посилно, појако за мене. Во моментот што си направил, си направил, отколку тоа што е снимено, нели, исчистено, измонтирано, па да го гледаат. Значи, многу е по-природно и не знам како да кажам, јас многу повеќе го сакам театарот. Да не бидам погрешно сватена, немам снимано филмови, освен нели во приказките, имам учествувано во некои други проекти на продукција 5+, со Петко, нели, таму работено исто така една детска емисија. Меѓутоа, сметам дека театарот е на прво место за мене. А понатаму, не по секоја цена би снимала нешто, не по секоја цена, ќе кажам. Значи, не ми е важно да ме има само на телевизија и да бидам во некој проект. И, ме има мене во тоа, не ми е тоа важно. Важно е да тоа што го снимаш, значи, ако едноставно сум за таа улога, да бидам во тоа. Ако не сум за тоа, не би е сакала по секоја цена да ме има мене. И се надевам дека еве во иднина ме прашаш како се гледам, доколку има нешто да се прави кај нас поразлично, нешто да се сними еве, и доколку на некој начин, еве пример, до мене искрено не стигнале многу такви информации кога се прават кастинци и не знам што, дали може би јас дека и не дипломирав, завршив, па не сум многу во контакт со некои луѓе, со такви некои, и, или повеќете, како што кажав, јас сум си посветена стварно на театарот. Може бете од моја страна е грешка или не знам како така, не ги дознам тие работи, да има повеќе кастинзи за филмови, сакам да кажам, и нови лица да излегуваат, не постојано и нисти, како што ги има. Проекти, ве, македонски проекти, неколку нови филмови да се снимат. Неколку нови филмови да се снимат, да има, да се мешаат, бидејќи има многу актери кај нас талентирани кои се, а воопшто не добиле шанса нити да играат, еве, за жал немаат шанса сите, ниту во театар. Тоа е затоа што едноставно не се снимаат кај нас филмови често. А може би, не знам што да кажам, и тоа не знам, навистина, али како и да е. Затоа тука вие театарот каде што еве вие лично се сигурно живеете својот сон, нели? Да, јас навистина кажав да има, не знам, на светов уште не знам колку театри и не знам што, не би го сменила за ништо, нели? Пред се ми е тој. Меѓутоа убаво би било и како искуство да има, еве како што кажав, да се снимаат и кај нас нешто повеќе такви, за да може да не гледаат и да не знаат, бидејќи кај нас не сите одат сега во театар. Нели, кажав дека има кај нас во нашиот театар, меѓутоа не знам како оди во другиве театри, колку е полно се и дали секој има можност да отиде, да речеме некои што живеат надвор од Скопје, са и во другите градови има театри точно. Меѓутоа како ги знаат актерите, најмногу повеќе од телевизија. Секогаш телевизијата е поблиску до нив и може да ги видат и, нели, да ги гледат. Еве, за крај на разговорот, што би им препорачале на нашите македонци во Австралија во однос на следење, почитување, практикување на македонската култура, уметност, тука мислам на музика, на театар, на филм? Што е една порака од вас, еве, до нашите македонци? Па една порака од мене, тоа е важно да се негува нашата култура, традиција, така и ќе постоиме, нели, доколку се негува, да, еве, можеби како еден предлог од мене, да се направи некој проект
каде што ќе може да има размена на уметници, како да кажам, да речеме, еве пример, да има некој проект да се работи, еве и тука сработен, меѓутоа да го има да го гледаат и таму. Разбирате, дали во врска со фолклорот, со не знам, нели каков, и да, со македонската, со македонската традиција, музика, да, да, да има една таква размена, па да може и да се патува, нели? Сето тоа треба да е доста поддржано, но се надеваме дека како и да е. Мора да најдеме начин, нели, да го зачуваме она што е наше и своје. Точно, или они да доаѓаат почесто, да посетуваат, да бидат во тексо работите, да бидат, нели, посетени. Да, јас ти благодарам еве за ова искрено интервју, ти посакувам успех и среќа во твојата работа и уште многу одиграни улоги. Ти благодарам за поканата, да сте ми живи и здрави, па да се видиме и чуеме понатаму. Тука е крајот на емисијата, ви благодарам на вниманието, пријатно. 24 часа на ден, секогаш со вас, Радио Илинден, Мелбурн.